Почитувани гледачи, добро вечер. Вечерва гости во студиото е пратеникот Илија Димовски. На истата тема за која разговаравме и вчера со Ивона Талевска, тоа е законот за медиуми. Овој закон кој го предложи СДСМ, според реакциите на јавноста, политичарите, стручњаците, новинарите и сите останати кои ги засегнува и кои не ги засегнува, перцепираа дека се работи за исклучително недемократски и рестриктивен закон. Господине Димовски, добро вечер, добро дојдовте. Добро вечер, Јанко. Благодарам за поканата. Мене ми е и тоа како во прилог и треба да разговарам, сепак ова е областа која мене најмногу ме тангира, а тоа е слободата и демократијата. Кон што тежнееме со овие преговори? Значи, пржино, све е затворено, колку што знам. Груевски даде оставка, специјално обвинителство, изборен законик, избирачки список. Сето тоа се согласи и остана медиумите. Остана она што го пишува во договорот од јуни и јули, е да се работи на подобрување на медиумското опкружување. Тоа е единствената реченица која го пишува во тој договор, но врз база на таа реченица се влече некоја аналогија дека треба чуда да се случуваат, да се менуваат закони, да се менуваат структури на органи, на тела, на јавен радиодифузен сервис и така натаму. Како и да е, не е битно. Факт е дека во многу меѓународни извештаи се посочува медиумската сфера во Македонија како област на која што треба дополнително да се работи и ние сме спремни да разговараме. Секоја добра идеја и не поврзано со тој договор од летово, секоја добра идеја која што може да помогне, во ред да се разговара, но секако тоа не може да биде по принцип на притисок, по принцип на уцена, по принцип на ставање на ѕид, по принцип на инетење и така натака и така натака. Што им е проблем со медиумите во Македонија? Видете, не е проблем со медиумите во Република Македонија, заради тоа што начинот на кој што функционираат медиумите во Република Македонија е сличен на начинот на кој што функционираат медиумите секаде. Во Америка, пред 5-6 дена се случи пресврт во трката за кандидат за претседател на Америка од Републиканската партија. Наместо Доналд Трамп, сега фронтранер, како што викаат они, нели, човек кој што трча прв, е Тед Круз. Во списанијата и во телевизиските станици, кои што ја поддржуваат отворено Хилари Клинтон и Демократската партија, има написи од типот „Тед Круз не е луд“, повеќе од тоа. Ево магазин од типот на Rolling Stone. Значи, вели, не само што е луд, туку и полошо од тоа. И нема регулаторно тело кое што на Rolling Stone ќе му забрани да има напис со свој осврт, уредувачки осврт, став на новинар, компилација од текстови и така натака и така натака. CNBC и MSNBC во Америка отворено и јавно и со уредувачка одлука ја поддржуваат Хилари Клинтон да биде и кандидат на Демократска партија и да биде избрана за претседател на Америка. Тоа го направија и неколку познати амерички весници, Washington Post, New York Times и така натаму. Отворено застана. Отворено застана. Кај нас не сме, бидејќи не сме биле Америка. Кај нас, мислам дека 2008 година прв пат се случи и последен пат Нова Македонија зазема став дека они мислат дека едната од двете страни треба да победи. Од тогаш наваму јас не сум забележал, со исклучок на, ево, овие на господинот Геровски, но повеќе тоа беше пакувано како негов личен став, не беше како став уредувачки на Шпиц, на Плюс Инфо, на Слободен печат. Тоа сум го забележувал. Кај други медиуми не сум го забележувал, но и да се случува, јас немам ништо против. Господине Димовски, не ме интересира вашето мислење, ме интересира она што го разговарате со странците, вие како претставник од ВМРО-ДПМНЕ. Значи, што им е нивниот проблем? Секаде во светот ја перцепирам дека постојат опозициски и владини медиуми. Јас би рекол, и тоа не е проблем. Или личности кои што поддржуваат лева, десна, центристичка, граѓанска, конзервативна, либерална идеологија. И колку знам, и во најлабавата демократија дека постојат про и контра медиуми. Зошто е тоа проблем кај нас? Сега запри. Доколку се изгласа законот на СДСМ, ти ова што го кажа не смееш да го кажеш. Ти не смееш да кажеш свој став. Тука е. Значи, ја ќе правам емисија за Дейвид Боуи. Уствари, не смеам да само тоа, кога ќе имаш контактни емисии, ќе мора да обезбедиш, да, ќе мора да обезбедиш колку луѓе ти се јавуваат да дадат поддршка за твојата идеја за велосипедски патеки покрај Вардар, ќе мора толку да обезбедиш и кои ќе се противат на твојата идеја за велосипедски патеки покрај Вардар. Иначе во спротивно? Иначе во спротивно, по законот кој што го предлага СДСМ, Агенцијата за медиуми, нејзиниот совет, во кој што може да членуваат секаков профил на луѓе, може да те казнат еднаш, два пати, може да ти изречат мерка забрана на вршење на дејност, а и може да ја земат лиценцата на оваа телевизија. Што сигурно, нели, како беше она, кажи ми една реченица, било кој што ја кажал, ќе направам тој за тоа да виси. Ќе види, прашањето на слобода на медиуми во модерна смисла се толкува колку помалку регулација, толку подобро. Зошто тогаш бара толку голема регулација? Не Заради тоа што не е борбата за слобода на медиуми, туку е борбата за доаѓање на власт. Проблемот со медиумите, знаеш каде е настанат, Јанко? Не е дека нема медиуми кои што отворено ги поддржуваат или спинуваат против власта, против ДУИ, против ДПА, против трети, четврти, пети и така натаму. Проблемот е, мора да има причина зошто СДСМ 10 години губи на избори, а истите луѓе ја водат. Како Радмила Шекеринска ќе останеше толку долго на позиција во СДСМ, ако СДСМ беше виновен за своите порази? Раскажете ми за преговорите за закон. За преговорите. На маса имаме еден предлог кој што е комплетно, ја вчера употребив и термини поради тоа што искрено и бев шокиран. Гаргамел закон, луд закон и така натаму. На пример, овој закон предвидува дека Советот на Агенцијата за медиуми ќе цени што е пристрасно, што е непристрасно известување, што е професионално новинарство, што е непрофесионално. Ќе цени дали нешто е балансирано или небалансирано. Ќе цени нешто дали е морално или неморално. Ќе цени дали се опфатени сите засегнати страни. Ја вчера кажав неколку примери, да ги повторам. Пример, ако излезете вие со став дека Кире Лазаров е добар ракометар, ќе мора да обезбедите човек во студиото кој што ќе ви се спротивстави на тоа. Не, Кире Лазаров не е добар ракометар. Или ако јас вечера како велешанец ви речам Пепи Манасков е легенда на македонскиот ракомет, вие мора да ми се спротивставите. Ако ја Или мора да најдете човек, велешката а не знам дали ќе најдете пита, тогаш ќе морам од Штип да викнем. За велешката пита ќе најдете некој што ќе се спротивставува, тоа ќе биде од Штип. Но ако јас кажам дека Пепи Манасков е легенда на македонскиот ракомет, нема да најдете човек што ќе се спротивстави. Тешко мене. Имаш проблем. Имам проблем. Така? Законски имам проблем, да. Законски имаш проблем. Значи, па може ќе ми прогледаат низ прсти од морално-етички причини. Добро е тоа што го кажа. Нема закон во Европа со кој што ваквите стандарди, кои што се поврзани со етика, со професионалност, со избалансираност, со професионализам и така натаму, се инкорпорирани во закон. Сето тоа е прашање на саморегулација помеѓу новинарите, која што може да биде на ниво на еден медиум, Сител си прави саморегулација, новинарите во Сител си прават на 10 страни, дека ако кажеме вест за Јанко Илковски дека ова и он, морате да го побарате на телефон да го прашате дали е точно или не е точно. Ако имаме од ВМРО, треба да имаме и од СДСМ, ако имаме од ДУИ, треба да имаме и од ДПА. Бар да ги побараме, ваше е да ги побарате. Ако не сакаат да ви дадат изјава, ќе си дадете во прилогот, не сакаат од СДСМ да коментираат на оваа тема. Завршена работа. Тоа е прашање на саморегулација на ниво на медиум, на ниво на истородни медиуми, на пример, на ниво на телевизија или на ниво на печатени медиуми или на ниво на интернет портали, или генерална саморегулација, која што има во одредени држави, каде што сите здруженија на новинари, асоцијации на медиуми и така натаму составуваат едно тело кое што најчесто се вика тело за етика и тие сами одлучуваат за своите стандарди и за своите професионални односи. Зошто? Заради тоа што директивите на Европската Унија, повелбите од Советот на Европа, Декларацијата за човекови права забранува мешање на власта, на органи од држава во слобода на изразување на новинари, уредувачка политика, избор на теми кои што ќе ги разработуваат, избор на начин на представување, на личен став и така натаму и така натаму. Значи, со меѓународна регулатива тоа е забрането. Дополнително, ние со Уставот на Република Македонија сме гарантирале слобода на изразување во неговиот член 16. И нема можност, освен со Устав, таа слобода да биде загрозена. Ако ние во собрание гласаме ваков закон, како што СДСМ предлага, тогаш ние го кршиме Уставот на Република Македонија, односно членот 16, неговите став 1, став 2, став 3 и став 4. Во кои точки го крши овој предлог закон, го крши Уставот на Република Македонија? Дозволете ми, ја имам повеќе елементи од ова. Ќе го прочитам членот 16 од Уставот, кој што вика: „Се гарантира слобода на уверување, совест, мисла и јавно изразување на мислата. Се гарантира слобода на говор, јавниот настап, јавното информирање и слободното основање на институции за јавно информирање.“ Ставот 5 вели: „Цензурата е забранета.“ Е сега, што предлага СДСМ во законот? Вели: „Во дебатните, актуелно-информативните и контактните програми мора адекватно да бидат представени сите различни гледишта за темата која е предмет на програмата.“ Нити како ова се мери, нити кој ќе го мери, нити како ќе го оценува. Ако темата е дека најдобар фудбалер што сме го имале во Македонија е Дарко Панчев, како сега? Пандев? Има некоја разлика, ама добро. Вика, гледиштата и фактите во дебатните емисии, како ова, не смеат да бидат погрешно представени. И сега ќе си седне некој чиче таму и ќе рече: „Ова што зборуваше Димовски во емисија кај Јанко е погрешно представување на гледиштата.“ Како се мери тоа? По негов личен назор. По негов личен назор. Тоа се вика цензура. Тоа се вика уредување на медиуми од страна на државен орган. Или вели, презентерите и водителите на дебатните, актуелно-информативните и контактните програми може да искажат сопствено мислење за прашања за кои да дебатираат, но не смеат да фаворизираат едно одредено гледиште. Тоа Како да значи изразам став, а да не А да немаш гледиште. А да немам гледиште. Тоа значи дека ќе мора да кажеш дека, видете, педофилијата е штетна работа, ама можеби и не е штетна. За да не заземеш едно гледиште. Значи, педофилите Видете, Македонија е во право. Педофилите сакаат деца, а може и не сакаат. А педофилите сакаат, искрено ги сакаат децата. Или Македонија е во право во проблемот кој што го има со Грција, а може и не. А може и Грција е во право. А може и Грција е во право. А може и Грција е во право. Може и Грција. Или, е во право. Друга работа која што предлага СДСМ, вика, презентери на вести и новинари во вестите на дневно-информативните програми не смеат да изразуваат нивни лични гледишта. Е сега, ако ти водиш вести, тука во оваа телевизија нема да смееш да кажеш лично мислење, зошто ќе те казнат? И тебе и твојата телевизија. Извини, во предлог законот, дали го имаш предлог законот на СДСМ? Па имам со некои коментари. Дали предлог законот, на пример, содржи и сликички? Какви фаци може да се појавуваат на телевизија? Не, па, на пример, кој е проблем? На пример, дали има слика на Миленко, Латас, претпоставувам дека тука е проблемот. Ви, не се спомнува со име и презиме, ама де факто. Не е само тоа проблемот, Јанко. Тие навистина мислат дека заради медиумите нив не им оди работата. Убедени се во тоа. Искрено убедени се? Па не знам, или се убедени, или се обидуваат тоа да го искористат како аргумент пред своите гласачи, зашто не успеваат. Па еве, јас се согласив, сабајле излезе вест дека јас, Миленко, Латас, Цаци, што ја знам, сме одбиле по 200.000 евра, да не Да ве нема. Да не нема сега за избориве, што ја многу ме вознемири, бидејќи ми направи брачен проблем. Жена ми ме праша кај се тие 200.000 евра, викам не ми ги понудиле, лажеш ми, вика. Ги имаш земено, ги имаш И сега барам јавно прво да ми се понудат навистина тие пари. Ја ќе правам емисија за Deep Purple, за Led Zeppelin, немам проблем. И убеден сум и еве и се согласувам. Јас се согласувам на нивниот закон. Еве ја се согласувам. Латас да се тргне од програма, Цаци да чита текстови што ќе ги испраќа регулаторното тело. Не овдека редакцијата што ги, они да им праќаат. Од СДСМ, од Бихачка нека волонтира. Или од Сорос. Нема проблем. Миленко да не излезе од Мечкоес, неговата козара, нека прави сирење. Еве, дајте ми ја Македонска телевизија и повторно знам како ќе биде резултатот. Сите знаат. Сите знаат. Па што тогаш им давате отпор? Дајте им го. Не. Не, заради тоа што станува збор за принципи и заради тоа што станува збор за здрава логика. Значи, на оваа тема немаат аргументи. Они предлагаат да се концентрираат и извршна функција во Агенцијата за медиуми, односно даваат целосно право Агенцијата за медиуми да го имплементира законот, даваат регулаторна улога, односно законодавна улога за подзаконски акти на Агенцијата за медиуми и додаваат дополнително право на Агенцијата за медиуми да изрекува прекршоци. Да се формирала комисија за прекршоци таму. Тоа значи дека во едно тело ќе имаме ние пак гаргамел, ќе имаме законодавна, извршна и судска функција, што е забрането исто така со устав, заради начелото на одвоеност на извршна, законодавна и судска власт. Они сакаат, по нивниот предлог, да се состави еден список на луѓе кои што се ваму таму упикани во неколку невладини организации финансирани од фондацијата. И тие кои што ги знаеме, вака веројатно и тука можеле сликички да стават кои треба да бидат членови во Советот на агенцијата, ги знаеме, пошто се активни по Facebook, истите 10 луѓе од таа фела, треба да влезат во агенцијата и треба во рок од месец-два да испоказнат, да затворат, ако може да затворат, да воведат регулатива која што е надвор од паметот и која што ја нема во ниту една европска држава. И така ќе се воспостави ред и поредок и демократија и слобода на изразување во Македонија. Наместо да размислуваат така, треба да размислуваат дека имајте добри идеи, имајте добри предлози, излезете со квалитетни кадри, понудете ги своите опции, дојдете кај Јанко, победете го во дебата, ако тој е против вас. Отидете на Сител во Вести, победете го Лата, Силицаци или Маријан или било кој. Значи, победете на туѓ терен. Кога победувате на гости, хипотетички кажано, тогаш сте Они од реален победник. Они од 2008 година имаат донесено одлука на ниво на партија каде се забранува да се учествува на Јас знам дека кај вас беше гостин Игор Ивановски, кога беше таа внатрешна Изборите. И Кире Наумов беше. Да. И после луѓето имаа проблем со својата партија, зашто дошле Многу проблем. кај вас. Но знаете што прават? Во исто време одат кај амбасадорите, секојдневно, и плачат дека немаат пристап до оваа телевизија. Денеска на прилог на Сител телевизија, каде што секоја вечер моите колеги цвилат и го молат Заев да дојде во Вести, во Капиштец изјавува, вика, мора слобода, вика, демократија, вика, немам каде да си ги изразам ставовите. А иде прилогов на Сител. Значи, они во мое присуство на дипломати им се жалеле дека не можат да имаат пристап до, да дојдат да кажат. Го кажувам отворено. Ја отворено ти кажувам дека од 2008 година било кој од СДСМ да го поканам, забрането му е да дојде да учествува во емисијава. Ама тоа не го кажуваат. Не. Тоа не го кажуваат на странците. Ја го кажувам, али мене не ми се верува. Ја ти тврдам дека пред мене го кажуваат. Значи, можам да замислам што се кажуваат во мое отсуство. Односно, како изгледаат овие преговори со нив и со банковите, кажи? Тешко, заради тоа што најчесто не се преговори со аргументи. Значи, на пример, дискутираме за финансирање на Агенцијата за медиуми. Од каде таа Агенција за медиуми? Еве, тоа е прва точка. Од каде таа агенција треба да добива приходи за да може да функционира? И сега, досегашниот модел е дека дел од радиодифузната такса оди на сметка на Агенција за медиуми и таа се финансира од тие средства. Исклучиво од тие средства. Они велат не од тоа, да се финансира од буџет. Јас им велам, луѓе, тенденцијата е Агенцијата за медиуми да нема врска со буџетот на државата, заради тоа што треба да биде регулаторно независно тело. Не само заради тоа што треба, туку заради тоа што тоа е така во сите европски држави. Значи, поминале низ еден период, втор период, трет период, утврдиле дека Агенцијата за медиуми, јавниот радиодифузен сервис и други такви тела кои што треба да имаат некаква независност, не треба да бидат поврзани со Министерството за финансии и со волјата на министерот за финансии дали ќе им пушти пари. Они велат не, велам, Во сите европски држави е тоа, не важи аргументот. Истото важи и за јавниот радиодифузен сервис. Истото важи и за прашањата поврзани со нашата идеја да се преведе закон. Што се образложенијата? Еве, кои ми ги кажувате? Образложение. Образложенијата се пиштење и вриштење дека немаат пристап до медиуми. Нема образложение. Им велиш, луѓе, ова што вие го предлагате за регулација на стандарди во новинарство го нема во ниту еден закон. Тоа не го велам јас само. Тоа денеска го кажа и претседателот на ЗНМ, па кој често има исти ставови со нив. Но денеска го кажа човекот тоа. И беше против и казнувањето исто. Така. Го кажа МАН, го кажа Македонската асоцијација на медиуми, го имаш во медиуми, има компарација. Ги испечативме сите закони од државите членки на Европската Унија. Вчера толкав куп ги однесов, ги ставив на маса и реков: луѓе, повелете, кој закон сакате да го изберете, изберете го, ќе го преведеме, ќе го изгласаме за три дена во собрание. Нема аргументи, нема дебата. На инаетење е работата. На тоа е сведена целата дебата и пред два дена, три дена ни доставија закон во кој што во суштина има десетина точки за кои што не дебатираме сега прв пат. Добро. За казните, за составот на агенцијата на Советот на медиуми, за регулацијата на стандардите во новинарството. Ние дискутираме три месеци таму. Они ги знаат нашите позиции, ги знаат позициите на МАН, ги знаат позициите на ЗНМ, ги знаат позициите на Македонската асоцијација на медиуми, за медиуми и пак идат со истиот предлог. И што е? Мене ми мириса дека целта е да нема компромис, да нема договор, да биде еден од изговорите. Добро, мене ми беше исто, викам да прашам. Еве, најверојатно, викам, има овдека максимизирани барања, обично така се иде на преговори, нели, као и на пазар за коли. Овдека 10.000 евра е колата, не, Јанко, па негде да се најдете на 5-6 илјади. За истото зборуваме три месеци. Не следите. Три месеци преговараме за истото. Истото па истото, истото па истото. Што викаат Европа, странците, Ван Хојте, Хан, Добро, најчесто, Европа? Најчесто има и меѓу нив, да бидам искрен, различни видувања. Едни доаѓаат со крајно левичарска позадина, едни доаѓаат со десничарска, едни имаат поголемо познавање на оваа проблематика, други имаат помало познавање на проблематиката, едни имаат едни чувства, други чувства, така да релативно е тоа. Генерално се обидуваат да помогнат со чесни исклучоци. Ставот на меѓународната заедница е да се држиме до стандарди. Значи, ние не можеме да влеземе во регулација на комерцијални приватни медиуми. Тоа е ставот на меѓународната заедница, заради тоа што е тоа приватен бизнис, на крај на краиштата. Е приватен бизнис, тоа е начин како човек, значи, со оваа регулација ние навлегуваме и во можноста на, односно во правата кои што во една ваква либерална економија ги има претприемачот. Океј, они викаат, состојбата во медиумите не ви е добра, регулирајте. Што да регулираме? Видете, ние понудивме, на пример, ние понудивме закон за владино рекламирање. Зошто? Велиме, долго време критикуваа овие од опозицијата дека преку рекламите се купува некое пријателство со медиумите, односно со поединечни медиуми. И ние велиме вака, два базични принципи во законот за државно рекламирање, кој што се однесува не само на државата, на владата, се однесува и на единиците на локална самоуправа, на сите институции, на Републички совет за безбедност во сообраќајот, значи на сите институции кои што работат со јавни пари. Велиме две базични работи. Прво, ќе има критериум во законот, односно тоа што го предложивме, веќе има критериум по кој што може да се направи разлика што е јавен интерес, што не е. Ако е борба против пушење цигари, ако е натпревар за подигање на свеста кај младите за спорт и рекреација и така натаму, тоа е јавен интерес. Ако е промовирање на политичка платформа или програма на поедина страна, не е јавен интерес. За тоа нема да одлучува владата, нема да одлучува ниту едно министерство, ниту една општина. Туку? Агенцијата за медиуми, Советот на агенцијата. Тие ќе ја добијат концептот на кампањата и ќе речат: „Океј, дечки, ова е добро за сите граѓани, ова е јавен интерес, не е интерес на една страна, ова може да оди.“ Но, од кога ќе кажат да, има формула предвидена во законот, за која што се согласни петте најголеми национални телевизии, во кои што има секакви, која што формула вели, си има начин како ќе се делат средствата на сите медиуми. Не само на телевизии, туку и на интернет портали, на печатени медиуми, на локални радио-телевизиски станици, на регионални радио-телевизиски станици. Значи, си има формула и нема да зависи од Илија Димовски, од Јанко Илковски, од Петре Шилегов, од Владко Ѓорчев, од било кој политичар и од неговата волја дали Сител ќе добие пет банки, Телма 10 банки, не знам, ТВ Орбис шест банки, туку има формула. А ако има 100 банки за оваа реклама, по формулата во Excel табела се внесува вкупната сума и излегуваат сумите кои што секој медиум ќе ги добие за да ја емитува таа кампања. Тоа И што е значи дека пресудно? Тоа значи дека во распределбата? Секој медиум во Македонија ќе добива пари. Да. Секој медиум, без исклучок. Нема да бира Трајче, Петре, Ставре. Добро, добро, добро. Што? И ќе знае колку ќе добие. Нема да зависи дека мене ми се свиѓа Сител или ми се, на формула. Се знае Формулата што содржи? Значи, има маркет шер, односно колку остварува на пазарот влијание, има гледаност и има линија на еднаква поделба на средства, односно линеарна поделба, за да се даде стимул на помалите телевизиски, радио станици, печатени медиуми и така. Да не испадне дека, значи, една која има висок рейтинг да ги собере сите пари. Значи, никако. Туку прва линија на прераспределба е токму линеарната поделба. На крај на криштата, такви закон, тој закон е работен по принципи на законодавство на Австрија. Тоа го има во Австрија, со тоа што таму е многу порелаксирано уредена целата проблематика, заради тоа што нема таков интензитет на кавга на таа тема како што имаме ние. Истите начини на функционирање ги има во Германија, со тоа што во Германија водат сметка многу на локални и регионални медиуми. Исто и кај нас, локалните медиуми тешко опстануваат ако не им се помогне, а се значајни. Значајни се заради тоа што за граѓаните во Велес некогаш е побитно дали брзата помош е достапна утре или не, кој пат ќе се прави, која водоводна мрежа во Велес утре ќе биде исклучена од Сервисни информации прилично. Многу нормално. Но обртот на средства во град како Велес, како Штип, како Прилеп е далеку помал од тоа што се случува овде во Скопје. Јасно е тоа. Значи, тоа е формулата. Што е, кој урнек тогаш треба да биде воведен спрема ова? Ова нив не им е. Ова е единствено, колку ве разбирам, они исклучиво овие месеци наназад бараат потполна контрола на медиумите да ни кажуваат што да уредуваме. Две работи бараат. Бараат да е власт во Агенцијата за медиуми да имаат и во Македонската телевизија, да имаат они, они си предложија такви предлози. Директорите на двете институции да се бираат во парламентот, но по предлог на опозицијата. Зошто во парламент? Така предложија. Ама не разбирам. Не е така, во парламент нели се предлагаат? Не е така ни сега. Сега советите на Советот на Агенцијата за медиуми на јавен конкурс, врз база на прецизни критериуми одбира директор. Во менаџерска постапка. Да. Многу едноставно. Они бараа вака да се бира, тоа е првата работа што ја бараат и втората работа што ја бараат е воведуваат нови основи, значи, види, Да, ај, се откажувам. Воведуваат нови основи за казнување на медиумите и зголемување на казните. Значи, што велат? Ем да се зголемат казните, ем нови казни. Чекај, ако не се лажам, вие во парламент очи си вадевте, кога ги покачивте казните, сообраќајни и така натаму, и многу други казни, они беа први на браникот на демократијата, кои рекоа дека го плячкате народот, не смее да има високи казни и така натаму. Ама медиумите и луѓето што работат во медиумите, тие не се народ, не се луѓе, нив може да ги казнуваат. Ево, ни предлагаат од 4 до 10 пати зголемување на казните. Од 4 до 10 пати. Има ли некоја крајна цел ова, конечно? Што сакаат да постигнат? Вие рековте дека они се убедени дека заради тоа што не ги контролираат медиумите, поточно вие ги контролирате медиумите, вие победувате, народот не знае нивните ставови, не знае. Секое второ копче на далинското е проопозициска телевизија. Не, и е во ред тоа. Ја не сакам никогаш да ги оквалификувам така медиумите. И е окей. така мисли, така тера. Негово право е. Значи, мое право е да се борам за мојот став и за моето мислење. Еве, ја купиле таа интернет телевизија, популарна, Вести, окей. Во ред. Секоја им чест. Во ред. Ќе работи за нив. Секоја чест. Јас сум бил многу, многу пати гостин на така наречени проопозициски медиуми, на телевизиски соочувања со најзвучните новинари кои што се перјаници на опозицијата во Македонија и никогаш не сум се почувствувал дека сум загубил со тоа што сум дебатирал можеби жестоко и така натаму со нив. Воопшто, напротив. Нека си ја тераат својата работа. А ако се добри новинари, ќе имаат гледаност. Ако не се добри новинари, ќе немаат гледаност. Значи, ние сѐ уште, Јанко, живееме во периодот на Југославија, кога мислевме дека урамниловката е добра работа. Тоа е веќе помината работа. Ние треба да сфатиме дека конкуренцијата во економија, во бизнис, во политика, во новинарство, во уметност, во било што, ги прави работите. Не, гледам таму некој уметник, се чука у гради, 30 години бил уметник, него му било тешко, му било вака, му било така. Абре, човек, добар уметник И крај. е добар уметник. Нема да се жали. Ај вака, можеш ли да ми кажеш детали, увид, или е можеби непристојно, гледам и последниве години како политичар се обидуваш во рамките на пристојноста, во рамките на урамнотежено говорење и никогаш не сакаш да излезеш со жешки детали, со пожесток говор. Мене тоа па и лично ми смета кога имам интервју со тебе. Па стварно не можам, не можам. Сакам да пуштам или ладна или жешка вода од тебе. Мене ме интересира како изгледаат, малце ми наговести, тие разговори. Ме интересира што е толку силна контроверзата со Ван Хауте. Дали отворено он на тие преговори зазема страна? Што ви кажува? Што се неговите назори? Што се неговите ставови? Сега, твое е дали ќе одговориш на ова или не. Мене ме интересира. Видете, човекот е тема на многу написи по медиуми, по интернет. Не ме интересира, мене ме интересира што можам од вас да слушнам за него. И тоа си е право на медиумите. Има и точни и неточни работи во тие написи кои што ги гледате. Прашање дали оние написи земал пари, не земал пари, тоа е веројатно неубав начин како да се изгради, но човекот е, видете, тој бил пратеник во белгискиот парламент. Но бил пратеник од Зелената партија, која што е во европски и во белгиски рамки важи за крајна левица. Значи не левица, крајна левица. Што е многу спротивно од она како концепт и како идеја кој што јас го имам лично. Не можеме да се разбереме со него за нормални работи, животни работи, за тековни работи. Но за концепти не можеме да се разбереме очигледно. Например, тој ни предлага дека ние не треба да имаме обврска во законот за емитување на програма на македонски јазик на телевизиите. Јас не го мислам тоа. Напротив, мислам дека треба околу таа регулатива ние да ги прецизираме работите, заради тоа што имаме наплив од ефтино продуцирана програма во некои држави, која што за нас е ефтина да ја купиме како држава, но е поскапо продуцирана и е субвенционирана од тие држави со ваква, таква идеја и така натаму. Јас велам вака, окей, нека си тера тоа, луѓето сакаат да гледаат, гледаат, остави им простор на луѓето, но мораме да го заштитиме македонскиот јазик, македонскиот идентитет, мораме да го заштитиме јазикот на помалите етнички заедници кои што живеат во Македонија. И ние имаме регулатива сегашна која што вели 8 часа или 4 часа или 5 часа од програмата треба да е документарна или музичка програма на македонскиот јазик или на јазиците на помалите етнички заедници во Македонија. Он мисли дека тоа не треба да стои. Например, во неговиот предлог. Во некаде и јас се согласувам со него. Јас не се согласувам. Така. Јас не се согласувам и е прашање на концепција. Така е. Тоа е прашање на Прашање на концепција и тоа е легитимно. Како што, на пример, ја не се согласувам, на пример, владата да субвенционира рок, музички поп бендови да прават албуми. Затоа Да, ама, Јанко, кога ќе се доведеш во ситуација Да не навлегуваме во тоа. Битно е и тоа, битно е и тоа. Кога ќе се доведеш во ситуација да размислуваш дека немаш продукција и телевизиите ти се полни со секаква музика, а најмалку со твоја, значи имаш проблем, пошто треба да водиш сметка. Убеден Зашто тебе те прашуваат, мене ме прашуваат, зошто на телевизија има вакви и вакви програми. И имаме еден куп Не можеш да им кажеш на телевизиите, не пуштајте тоа, а можеш да создадеш услови, нешто што ни недостасува, Така е. да се произведе. Потполно Како што произведуваме. Потполно ги разбирам вашите мотиви, но исто како што се спротивставувам, велам, немате сега, напротив, заради субвенционирањето, па немаме квалитетни продукти. Треба и време. Ова е дебата. Генерално Ова е дебата. Во ред. Така е. Да се вратиме на, да се вратиме. Генерално кажано, знае да даде некоја добра идеја, но и знае и да одмогне. Последните информации говорат дека овој закон никој не го поддржа. Дали е точно? Што е последното? Вие го одбивте овој закон на СДСМ. Но не сте сами во ова. Здруженија МАН го одби, Македонска асоцијација на медиуми го одби, ЗНМ го одби, синдикатот на овој на Добро. Па дури Ван Хаутен не се согласи. Ван Хаутен се дистанцираше од овој предлог И сега, на некој начин. Кој е ставот на Познати опозициски новинари во свои колумни се дистанцираат од овој концепт на регулација на стандарди на новинарство во закон. Видете, ние велиме вака. Тоа што доаѓа како предлози од надлежниве, надлежни, релевантни здруженија на медиуми, на новинари, треба да го разгледаме, заради тоа што кога зборуваме за земјоделие и кога носиме за земјоделие закони, ги викаме сточари, фармери, производители на храна, на жито, на тоа. Кога носиме закон за медиуми, мораме да ги викнеме луѓето од таа фела, така? Нема со астронаути и со психолози да работиме таа фела, треба да ги викнеме нив, да ги чуе. И сега сите тие, повикани, неповикани, си пратиле писма. До ВМРО, до СДСМ, до ДУИ, до ДПА, до Ван Хојте, до оваа амбасада, до онаа амбасада, ги дистрибуирале по интернет портали и така натаму. И ние велиме, дајте тие да ги видиме. Баталете ова СДСМ што вели, СДСМ си има свој партиски интерес, дај да ги видиме ова медиумите што велат. Тоа може да е основа за разговор. Не може да е основа за разговор. Има ли предлог, има ли предлози од опозициските медиуми, да речеме? Еве, Здружението на главните медиуми, меѓу кои, ако не се лажам, Сител, Телма, Канал 5. Да не ги квалификувам, има од сите. Има од сите. Има од сите. И они се Има од здруженија кои што јавноста ги перцепира пролево, продесно, процентар, провака, пронагоре. Имаат ли они свој предлог? Од сите има предлог. СДСМ ништо не признава, освен И генерално, најголемиот дел од предлозите кои што доаѓаат од такви асоцијации се добри, може да бидат прифатени или со одредена доработка може да бидат прифатени. Но не е тоа тема, туку е тема предлог кој што го крши Законот за општа управна постапка, Законот за прекршоци, Законот за работни односи, Законот за медиум, те молам. Ми текне. Ние имаме еден закон за медиуми, кој што е сега во пакетот со преговори. Пред 2 години со Пред 2 години под Европска Унија, ОПСЕ, со знаменце, со 40 јавни расправи и дискусии. Беше донесен? Беше донесен. Не, вика, што вика член 3 од Законот за медиуми. Слобода на медиуми, ова е во сегашна регулатива која што ќе треба да ја смениме. Слобода на медиумите особено опфаќа слобода на изразување на мислења. Значи, овој закон тебе ти гарантира, и мене ме гарантира, слобода на изразување на мислење. Ја имам мислење. Независност на медиумите. Твое право да одлучиш дали ќе ме поканиш или нема да ме поканиш. Дали вечерва ќе збориш за медиуми или ќе зборуваш за астрономија и за рамна земја или округла земја. Или кругла земја. Слобода на прибирање, истражување, објавување, избор и пренесување на информации. Значи, тоа е сегашниот закон. Тоа е сегашниот закон за медиуми. Ти вика, имаш слобода да прибираш информации, да истражуваш информации, да објавуваш информации, имаш слобода да избереш што ќе објавиш. Ти си новинар. Ти со твојот кредибилитет одлучуваш. Не одлучува државата што Јанко ќе објави вечерва, што мора и што треба и што не смее и што смее. А тоа они го бараат. Јанко секогаш ќе има на ум дека на третата телевизија, на петата телевизија, на 10-тата телевизија, парче на може да ме направат. Може парче да те направат, на интернет може парче да те направат, но може да се појави и некој помлад, повисок, попаметен, повисок, поубав, послаб. Јанко, кој што ќе ти биде конкуренција. Така е. И твојата 20-тина годишна кариера, која што е една од најдолгите во овој тип на емисии, да ти ја згасне за 3 месеци. Така. И затоа ти ќе се трудиш, Ама ти ќе се трудиш со твојата креативност, со твојот памет, со твоето мислење, со твоите гости, со твојата релевантност, да бираш што правиш, како правиш. Тоа е начинот на кој што функционира демократијата. Не функционира со депеше од Белград што смееш, што не смееш. Побара европски закон. Така е. Пред неколку дена излезе и рече: "Дајте ни било каков европски закон да го имплементираме, ќе го имплементираме." Од А до Ш. Така е. Пред неколку дена го реков тоа, а вчера ги испечатив сите. Добро. Ги носев во рака. Да. Ме болеше после тоа 2 сати раката. Греата, ќе се расплаче. Значи, и кипарски, и грчки, и бугарски, и романски, и белгијски, и сите, да не ги бројам, англиски и така натака. Што ти рече Ван Хаутен? На преговори им реков, ставот наш е дека, еве ви ги законите, не ги испечатив во пет примероци, Добро, добро. испечатив во еден примерок, му ги предадов на господинот Ван Хоите, повелете, дали вие, дали господата од СДСМ, колегите од ДУИ, од ДПА, кој сака нека учествува, кој сакате законот овие, изберете го. И што изјави? Кажете ни го, да го преведеме, да го изгласаме вториот ден, третиот ден да го имплементираме. И што кажа Ван Хоите? Тоа што го кажа, он го кажа вчера и во камери, со нешто што ја не можам никогаш да се согласам. А тоа е? Па, вели, видете, вели вака дека ние немаме подготвени институции, систем, медиуми, како во европските држави, и спомна менталитет за нешто што јас денеска со него имав долга, би рекол, расправија. Дека ние немаме европски менталитет. Тој денеска мене ми тврдеше дека мислел на тесен менталитет, на институции, на држава, на раководители. Јас мислев дека мисли на цел народ, негово право. Беше широко кажано, остави простор за различни толкувања. Јас му го кажав моето мислење дека тоа не смее така да биде кажано, заради тоа што јас гарантирам дека по менталитет, по цивилизираност, по култура, по човекови права, по малцински права, по јазични права, по заштита на културата на сите, ние сме подобри од бар 5, 10 нации, народи, држави, кои што веќе се членки во Европската Унија. А по функционирање на систем, можам да ви кажам дека нашата управа за јавни приходи може да отиде во Италија, Шпанија, Португалија, Романија, Бугарија, Хрватска, Грција, да држи предавање. Нашиот катастар може да отиде во Грција и да воспостави катастар. Зошто? Заради тоа што Грција до ден денеска нема катастар. Дали Ван Хоите, господине Димевски, ма дали ми царина и УJP не ме интересира. Дали Ван Хоите се извини за изјавата за менталитетот? Дали ви се извини барем вам? Јавно не излезе. Не, како не треба? Извинете, господине Димовски. Господине Димовски, вие сте политичар избран од македонскиот народ да ги браните нашите интереси. Наши интереси, меѓу останатото, и да го браните дигнитетот и интегритетот на македонските граѓани. Дали ви се извини Ван Хоите за оваа изјава за која големиот дел се почувствувавме навредени? Исто. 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 Тоа што имав да му го кажам, му го кажав на најдиректен начин, така како што го Што одговори он? Мислам. Не е моја работа да кажам што он одговорил. Се надевам дека медиумите, слободата на изразување и така натаму, тоа е негова одговорност да каже. Значи, јас тоа што го мислам, сум му го кажал во повеќе наврати, околу неколку работи. Тоа е дека он сепак е гостин во оваа држава, дека треба да го респектира нашиот народ пред се. Ако има проблем со политичарите, треба да го посочи прстот на политичарите. Ако мисли дека менталитетот е проблематичен, треба да каже менталитетот на политичарите е проблематичен, а не менталитетот е проблематичен. И ред други работи, за да свати дека сепак, знаете, на крај ние сме луѓе, не сме нити жаби, нити полжави, нити влечуги, нити ништо. Сме луѓе. Денеска сум во политика, утре не сум. Денеска си во новинарство, утре не сум. Ама дали ќе си го зачуваме образот или не, е прашање на персоналитет, е прашање на карактер, е прашање на личност. Така да, не би навлегувал повеќе, значи за него има и премногу шпекулации, неточни информации изнесени во јавноста. Има и точни информации, човекот се обидува на некој начин да помогне, некогаш помага, некогаш одмага искрено во процесите. По мое мислење, ако тој, кажувајќи менталитетот, мислел на генералниот менталитет, тоа е катастрофална грешка од негова страна. Ако мислел на менталитетот на политичарите, окей, политичарите можеш да ги правиш и свинско корито, тоа е право на секој граѓанин и на оваа држава и на Европската Унија. На што мислел, нека судат граѓаните и треба он да си објасни. И не би навлегувал повеќе во таа тема, на крај на криштата, еве, поминавме подолги месеци. Каде е сега законот? Овој закон е out of table, како што викаме англичаните, ние не можеме да разговараме по овој закон, заради тоа што овој закон, ви реков, прекршува устав, прекршува директиви на ЕУ, прекршува декларации за човекови права, закони, седум-осум кои што се постојни во Република Македонија. Има неколку работи. Прво, нашиот предлог за копи-пейст на европски закон, односно закон од европска држава. Тоа ви беше многу јака изјава кога излегов. Ма видете, вака сега да разјасниме. Врз база на тие закони, голем дел од државите членки во Европската Унија станале членки, исполниле критериум, некој ги мерел тие закони. Па нели стално ни викаат, европска регулатива, европска регулатива, стандарди, европски закони, европски воведете. Ние, видете, сега одеднаш европските закони не чинат кај нас. Вака, ние имаме десетици и десетици закони во Република Македонија кои што се копирани од Словенија. Зошто? Заради тоа што се базираме на некој систем од кој што сме излегле заедно. Големината на државите е скоро идентична. Ги имаме сличните институции, пошто сме ги наследиле од заедничката држава претходно, и многу закони сме ги копирале од Словенија, заради тоа што Словенија била пред нас 5-7 години во процесот на интеграција. И сега, покрај што сме ги копирале нормативите од тие закони, сме правеле и заеднички проекти со Словенија. Словенија ни давала експерти кои што учествувале во имплементација на нивните закони, да ни помогнат нас во имплементацијата и да ни ги кажат ризиците. Да ни кажат: „Слушајте, кога ќе донесете ваков закон, на таа точка имате проблем. Може таа и таа институција, катастарот, да не ги заврши работите за 30 дена кои што сте предвиделе во закон, ќе им треба 75 дена.“ Тоа на некој начин се вика и твининг проекти, односно размена директна. И ние имаме десетици и десетици такви закони. Нема да биде прв пат да копираме закон од држава членка на Европската Унија. Многу пати сме го направиле. Е, сега, знаете, не сакаат СДСМ такво копирање, заради тоа што таму нема превласт на политичките партии во Агенцијата за медиуми и нема казни за медиумите такви какви што они сакаат да воведат. Затоа одбиваат да копираат европски закони и ни нудат некои хибридни решенија кои што не постојат никаде во Европа. Знаете, кога зборувате за европски стандарди, вредности, процеси, тоа не е мисловна именка, така? Не е нешто што лебди во воздухот. Има 20 и колку држави членки на Европската Унија, секоја од нив има закон за медиуми или закон за аудиовизуелни дејности, од една страна, но има и директиви Европската Унија, има декларации, има повелби од Советот на Европа и тоа се напишани документи кои што ако ги ставиме на оваа маса, веројатно ќе бидат два толкави купа, ништо повеќе. Кои што, ако граѓаните гледаат, може изгледаат многу, но за оваа област не е многу. Тоа е европската регулатива, тоа се европските вредности. Ние им велим, изберете што сакате од ова, го преведуваме од чешки, од грчки, од португалски, од каков сакате, го внесуваме во нашата регулатива. Но има една работа. Во ред, ја можам да се сложам дека, рековте во еден момент, ете, нема таков конфликт политички, на пример, во Австрија, па затоа и законот за медиуми е таков како што е. Каков конфликт има во Австрија во моментот? Да, не се извинувам, не го перцепирам. Главна тема им е мигрантската криза. Мигрантската криза. Кај нив практично има опасност да А тек Германија сега во предвремени избори. Во Австрија е поинтересно, има опасност да се поремети целиот политички систем заради тоа што радикалните партии почнуваат да стануваат прва и втора по рейтинзи. Ау, ако ја отворим оваа тема, останавме до 3 сабајле. Јас сакам само да ве задржам за ова, ако сакате да говориме повеќе и За што сакате, Јанко, за тоа? Тогаш за општата политичка ситуација, уште еден саат ќе ја терам. Иако планирав да го завршам муабетот со ова и да ви се заблагодарам. Како вие ќе оцените, така? Океј, во ред. Тогаш, ако сте волни да ми одговорите на прашањата за целата криза што се случуваше 2015, што очекуваме сега за изборите, што очекуваме во парламентот, дали ќе ја донесете одлуката за распуштање на парламентот и прогласување предвремени избори, Како ќе реагирате? Како реагира странците? Како ќе реагирате ако СДСМ одбие? Дали сте подготвени да шпекулирате вечерва во емисијата во наредните саат време на жешките теми? Стојам на располагање. Океј. Уште ова, кажете ми. Од кого сега очекуваме нов предлог закон? Видете. Кој ќе поднесе, кој ќе даде? Еве, дури размислувам. Во ред, нека дадат предлози, не мора да биде копи-пасте. И ја никогаш не сум бил за копи-пасте. Но, што вреди закон ако го се донесе, кој ќе падне неуставен, ако го прекршува уставот и се? Мислам, ме разбирате? Ја ќе поднесам иницијатива, Уставниот суд ќе го сруши овој закон. Што правиме? Џабе е донесен. Знаете, ние треба да се трудиме во оваа сфера. Во оваа сфера. Бар мој мислење. Што понатаму сега? Во оваа сфера, но и во Имате ли нови преговори? Кој ќе Има билатерални средби со посредникот. Се обидуваме да најдеме начин. Ние стоиме на тој предлог дека треба да се земе закон од држава членка на Европската унија или максимум тоа што можеме да направиме е да ги видиме добрите предлози од медиумите и тие да ги инкорпорираме. Зошто? Постојниот закон за кој што сега разговараме е донесен пред нецели две години, е донесен со европско знаме. Постојниот закон е рекордер закон по број на јавни расправи и дијалози пред да биде донесен. Значи, нема друг закон во државата кој што толку многу е припреман како тој закон. И сега Ван Хојте не го прифаќа, странциве бараат да го измениме. Што вика ОПСЕ? Каде е Дувњак? Нели они не... Сите учествува. Сите што ги спомнавте, сите учествува во носење на закон. На тој закон. И на сите забелешките беа инкорпорирани во тој закон. И сега? Видете, они велат, законот е добар, ама можеби треба да се подобри. Што можеби треба да се подобри? Нов закон. СДСМ вели нов закон и овие што? Молчат, велат? Не молчат, не молчат, но се обидуваат на тие генерални средби, така, да не влегуваат премногу во детали, во детали, зборувајќи со едните или со другите. Нас ни кажуваат дека, на СДСМ им кажуваат дека ова што они го предлагаат е надвор од умот и така натака и дека го нема. Дали им го кажуваат тоа или не им го кажуваат? Што вика СДСМ? Еве се, јасно им е дека СДСМ вика дека нема пристап до медиумите. Вие велите дека ги каните 5 години. Сега граѓаните ќе веруваат на едното, на другото, на третото, на петото. Остануваат ли они и натаму на овој закон? Да, остануваат. Ништо. Дали ова може да биде алиби за неизлегување на избори? Може да биде. Да, не само што може да биде, туку ќе биде. Ќе биде. Да. Убеден сте дека нема да излезат на избори? Не, во последен момент се може да се случи. Очигледно станува збор за политичко раководство. Ама тоа значи дека ќе прифатат некое хибридно решение на законот. Се може да се случи. Јанко, јас не би предвидувал патеки, цврсти траектории на развој на политичката ситуација во Република Македонија. Прво, ние имаме едно непредвидливо политичко раководство на СДСМ, кое што своите одлуки не ги носи врз база на политички определби или идеолошки определби или стратегиски интереси на нивната партија или на државата, туку ги носи, и затоа не може да се предвиди се, туку ги носи врз база на личниот интерес. И да не навлегуваме во тоа, кариери, ризици, судски процеси и така натаму. Тие одлуките за политичко дејствување не ги носат врз база на интересот на членството на СДС, врз база на интересот на граѓаните на Македонија, туку ги носат врз база на интересот на неколку луѓе во раководството на СДСМ. И затоа е непредвидливо. Ова ќе го користат како алиби. Нека го користат, но ние не можеме, навистина не можеме. Не станува збор за политичка тактика. Не станува збор за игра на нерви. Не, ова што они го предлагаат е надвор од здравиот памет, е лудо. Океј, ќе одиме сега со кратка пауза, веднаш потоа се продолжуваме, а ќе започнеме да ви го направам мајндсет, од каде ќе почнете, извини ако ви го качам притисокот, од мафтањето на прстот пред вашиот нос, пред неколку години во собрание. Така е. Океј. Нема проблем. Нешто слично видовме пред некој ден. Пред два дена, да. Колку време траат овие преговори, конкретно за медиумиве, што ги имате со двете работни групи? 3-4 месеци. Колку е напорно? Многу е напорно. Психофизички? Физички, до 2, до 3 сабајле и така натака. И тоа е добро. Се издржува тоа. Значи, ако спиете денеска 2 сати, утре малце некако ќе се изорганизирате, ќе надокнадите. И тоа не е проблем на крај на криштата, тоа не е работа. Психолошки, не, често е нервозно. Често е нервозно, посебно кога се соочувате со ситуација во кои што ставате аргументи на маса, ви се одговара со игнорирање, со викање, со спротивставување безвезално, со двојни стандарди, пред 5 минути едно се кажува, сега друго се кажува. Му викаш: „Бе, чекај, пред 5 минути кажа вака.“ Не, тоа не важи. Како бе не важи? Се луѓе сме, возрасни, кој 30, кој 40, кој 50. Рацио треба да има, логика треба да има. Треба да има. Тоа е прилично тешко со да се преговара кога нема од другата страна, не знам. Добро. Треба да има, како да ти кажам. Ситуацијата во Македонија 2015 беше една од најтешките години. За 2016 велам дека ќе биде уште потешка. Иако вие како политичари велите дека сѐ ќе заврши 2016 година, ја искрено се сомневам. Не дека сум аналитичар, туку едноставно можеби и самата инерција на ова, дека ова лудило нема да престане ни со изборите. Иако ме уверуваат моите колеги и останати, оние кои ги знам политичари и аналитичари, велат дека ништо не ќе може да биде вака после изборите, кога ќе се знаат изборните резултати. Што ја чисто се сомневам од сето она што сум го видел до сега. Бидејќи она што го видов, затоа и го почнав муабетот вака, збориме за ирационални постапки, ирационални ставови, ирационално водење, однесување. Водење политика. Ја не знам со ирационалност како човек да се носи. Единствено и јас да бидам ирационален. Но ако јас бидам ирационален или вие, веднаш ќе ве осудат. Како да едноставно просто те тера да се спуштиш на такво ниво. Јанко, јас, значи, не може секој да биде ирационален заради лични карактеристики, но и пред се заради тоа што, знаеш, на крај се сведеш на тоа дека моите постапки носат последици не само за мене. И не можеш да прифатиш одговорност за сите луѓе за кои што одлучуваш. Ама и твоите постапки носат одговорност и непостапките носат одговорност. Исто така, да. Значи, се согласувам. Се согласувам. Ја не можам, и приватно сум се сретнал со вас и сум ви го рекол, и еве после години ви го кажувам. Што човек треба да направи кога некој со прст ќе дојде, ти се заканува над глава, надвиснат на милиметар од тебе? Види. Еве ја прашувам јавноста. Што вие би постапиле во една таква постапка? Не го осудувам ни него, не ве осудувам ни вас, нити едниот, нити другиот ве оправдавам. Да, јас со тој човек после година, две од тој настан и седнавме и поразговаравме за настанот. Човекот многу отворено, искрено ми кажа како све се случило. Она што јас го направив во тој момент е да не бидам таков. Зашто не сум таков. Ја го фатив столчето, цврсто, за да не случајно. Инстинктот. Тоа е, го фатив цврсто столчето, за да не направам и ја така, да не постапам исто, заради тоа што не сум таму за да постапувам така. И затоа што беше провокација за да Класична провокација, да бидам искрен, можеби прв пат ќе кажам, тоа не беше првата провокација спрема мене лично во тие денови во собрание. Ја бев и спремен дека на мене, на неколку позвучни имиња во пратеничката група, ќе има обиди за провокација од таков карактер, поради тоа што тие неколку дена имаше провокации. Не ми беше изненадување, воопшто не ми беше изненадување. Задоволен сум од себе заради тоа што постапив така како што е разумно. А разумно е да бидам во собрание, нити да покажувам прсти на некого, нити да му се заканувам на некого, туку да зборувам и да одлучувам така како што совеста ми налага и така како што очекуваат гласачите кои што ме пратиле во тоа собрание. Се друго е надвор од умот. Така, надвор од умот и се согласувам дека И туѓото такво однесување, Добро. мене нити ми дава причина, нити повод, нити оправдување да бидам и јас таков. Во 2015 година видовме невиден број на напади на јавни личности, на новинари. Јас лично. Да, се сеќавам. Тоа што јас сум нападнат, немам никаков проблем. Ја дури и велам, мене во релација со Бога и со се останато, секој напад врз мене е лукративно. Дури имам материјална корист, станувам попопуларен. Но, кога се мртви родители во прашање, деца, фамилија, ја имам колеги и колешки кои беа физички нападнати, значи удрени, раскрварени и така натаму. Значи, се иде на една работа која многу тешко човек може да остане прибран. Јанко. Еве, вие со вашето однесување покажавте дека сте смирен, достоинствен човек и дека не сте таков како противникот. Така? И сега, човек вака рационално размислува. Со добар пример, со добро однесување, човек ќе го победи. Еве на неколку години подоцна, пред два-три дена во собранието, повторно мафтање, четворица, петорица мажи врз една жена, што год да направила. Не ми држи лекции. Постои устав, постои закон, имаш кај да ме тужиш, имаш да си напуштиш, има урлање и дерење. Па врз постара жена. Исклучување. Исклучување. Сега, што може да очекуваме во овие комисии, групи, парламентот? Неколку пати. Пак ќе видиме на куп фрлени микрофони и Не ме изненадува. Јас пред месец-два дури и спомнав дека треба да бидеме спремни дека веројатно ќе прават сценарио за да направат повторно инцидент. Значи сте биле во право, еве имавме веќе еден. Значи, види, И тоа за што? За име, за универзитет, Даме Груев. Човече, Ве рацеви и Страхил Гиков. Ајде да не отвараме таа тема за историја. Значи, види, Јанко, прво, треба да знаеш што му е целта на, условно кажано, противникот, односно конкурентот. Нив целта им беше да кренат омраза помеѓу народот. Не помеѓу политичарите, помеѓу народот. И успеа во тоа. Делимично. Делумно. Но скапо ќе го платат. Заради тоа што на луѓето прилично многу им се разјасни. Прилично многу работи им се разјаснија дека овие се всушност само инструмент кој што требаше да одработи нечиста работа во Македонија заради некои поголеми, можеби, прашања и така натака, но не се тоа. Можеш ли да шпекулираш кои поголеми прашања? Поголеми прашања, ајде да оставиме тоа на страна. Знам дека како политичар е многу неблагодарно да го збориш. Не сме неписмени си. Колеги новинари многу отворено го говорат. Тоа е друго. Јас сепак носам некоја одговорност и ќе постапувам согласно со таа одговорност, па макар и ти би ме испцол тука, како да ти кажам. Океј. Значи, мислам дека дел и од луѓето во раководството на СДСМ не се ни свесни во каков инструмент стана. Да? И чиј инструмент. Да, Имаш такво чувство? Дел, дел, не сите, дел. Дел. Омразата помеѓу луѓето. Пцовки, социјални мрежи, напади, навреди, закани. Хейтање. Хейтање дури и фино звучи. Збор кој не постоел. Јанко, тоа им беше целта. Они се обидоа да предизвикаат конфликт на улица. Се обидоа да направат конфликт со полиција. Се обидоа да направат конфликти помеѓу луѓе со луѓе. Не може да им го овозможиме. Зошто? Не е овој народ таков. Не сме ние такви. Не си ти таков. Не се луѓе што не гледаат. Ама критиките се дека многу им попуштавте. Не бе, Јанко. Не бе, нека бидат критиките такви. Океј, ако треба некој да е одговорен за тоа, ќе бидеме одговорни за тоа. Работата беше како да се изведе целиот процес, кога имаш наспроти луѓе кои што постапуваат ирационално, кои што не се свесни во каква улога се ставени, кои што не се свесни каков проблем продуцираат, кои што не се свесни дека нивното однесување може да не закрви за 10, за 20, за 30 години од денеска. Нашите деца се пресметуваат, а не ние. Не се свесни. И кога имаш такви луѓе, не смееш да бидеш како нив. Зашто ако бидеш како нив, им се исполнило сценариото. Разбираш? Најбитно што беше е да се канализира проблемот, да се стави во линија на движење, колку и тоа во одредени моменти да ни изгледаше тешко и неприфатливо, да се канализира, да се систематизира и да се влече кон излез целата работа, за да обезбедиме сигурност и стабилност и на државата, и на граѓаните, и на стопанството. Дозволи ми, во пола минута. Пред некој ден јас објавив кај мене на профил, но го извадив од еден од дневните весници. Индустриското производство по месеци. Човек кој што не ја следел политичката криза во Македонија, да ги види месеците, ќе му стане јасно. Зошто? Заради тоа што во првите месеци од годината, кога беше тоа со бомбите, минус 0,7, минус 2, 0,1 индустриското производство. Во мај месец, кога имавме напад на влада, протест на СДСМ, митинг на ВМРО, Куманово. Кумановски настани, минус 5%. Јули месец поминува. Пржино. Завршува пржино. Август, плюс 13. Септември, плюс 12. Октомври, плюс 12. Тоа се кинески резултати. на индустриско производство. Што значи, стабилноста, каква таква, која што се доби, значеше пораст на економија, пораст на производство. Пораст на производство значи повеќе пари во фирмите, повеќе пари во фирмите значи повеќе инвестиции, повеќе инвестиции значи повеќе работни места. На крај, ја не влегов во политика за да се занимавам со ирационални луѓе. Мене најголема среќа во политичкиот дел на моето функционирање во овие години е моментот кога објавивме дека ќе се рестартира Порцеланка и во моментот кога ги сечевме лентите на Маркарт во Велес. Нема посреќен момент. Заради тоа што на тој начин ти директно си им покажал на граѓаните дека нешто си изработил, си донесол нешто во својот град, си помогнал на некој начин. Ова, со целава проблематика од политичкава криза, го гледам како нужно зло. Мора да се истрпи, мора да се спроведе процесот, за да обезбедиме повторно стабилност. И изборите. Во ред, твојата проценка може да се земе во предвид и не сме, ниту еден сериозен политичар и аналитичар не смее да го исклучи и тој можен развој на настаните кој што ти го велиш и кој што има само одраз на локалната состојба. Не, колку што те разбрав, не е поврзано со мигрантска криза, со глобални проблеми, турско-сириски, турско-руски односи и така натаму. И тоа може да се земе во предвид, но јас сум сигурен се повеќе дека таква ќе биде прецизна пораката од граѓаните на овие избори, поради тоа што на овие избори луѓето ќе излезат и ќе кажат дека тие одлучуваат. Не одлучува нити политичари, нити дипломати, нити странци, нити никој. Оваа држава е на граѓаните и тие ќе одлучат и за тоа сум сигурен и комотен, знам каква ќе биде. Што ви дава сигурност? Анкетите се едни од најбитните работи, тоа се податоци од терен кои ги имат. Имате контакт со народот, со граѓаните на базите? Јас живеам во градот од кај што сум избран, секоја вечер патувам, таму сум за викенди, контактирам со луѓе, знам што размислуваат луѓето. Значи, на сите, Јанко, им е пукнат филмот. И сите сакаат избори, знам. Да, сите сакаат избори, сакаат побрзо избори, заради тоа што имаат чувство, граѓаните имаат чувство дека државата вештачки е тероризирана година и пол и дека некој насила го прави целото ова сценарио. Значи, кога ќе кажам дека им е пукнат филмот, стварно им е пукнат филмот. Не можам да се разберам со луѓето, истите прашања што ти ми ги поставуваш тука, ми ги поставуваат кога излегувам во Велес. Зошто за ова им попуштивте? Што е ова? Зошто се тегне? Зошто не распишете избори побрзо? Зошто не ова? Зошто не? Многу логични прашања. Многу логични прашања. Луѓето не се во грешка кога ги поставуваат тие прашања. Ама немаат во предвид со кого ние си имаме работа. Значи, убедени сте дека ќе има избори на 24-ти, со или без СДСМ? Избори на 24-ти е одлука која што веќе е донесена од страна на Македонското собрание. Односно, тоа е одлука врз база на договорот од Летово, од Скопје, каде што беа потпишани четирите политички партии. Тоа е одлука врз база на изборниот законик, за кој што гласаа четирите големи политички партии, и тоа е одлука која што само ја верификуваше Македонското собрание пред десетина дена. Овој парламент ќе биде актуелен уште колку доаѓа, некаде 20-тина, 19 дена. После тоа се распушта, си почнуваат роковите и кут кој, мили мој, како што викаат нашите соседи. Може ли притисок од надвор да го промени датумот? Види, прашање на измислување на причини. Сега најголема тежина има Државната изборна комисија во поглед на прочистување на избирачкиот список. Методологијата се тегнеше, нашето чувство е дека СДСМ намерно тегнеше недела две со давање на согласност на таа методологија за да се стеснат роковите, за да биде да има потешкотија. Јас вака ќе ти кажам, доколку Македонското собрание не се распуштеше со одложна одлука, со одложна примена на одлуката. А ако донесеше одлука на 24 февруари, теоретски, изборите, според Уставот, се одржуваат во рок од 45 до 60 дена од денот на распуштање. И ние донесовме одлука со одложна примена 30 дена претходно, односно, имаше преку 90, близу 100 дена од моментот на носење на одлука до спремањето на, односно одржувањето на избори. Тоа е една работа. Друга работа, Во време кога има такви компјутери, таков софтвер, ние како држава реално во споредба бар со соседството имаме извонредни бази на податоци во здравство, во Фонд за здравство, во катастар, во Народна банка. Значи, оние проекти кои Пасошко, лични карти и така натаму. Биометриски пасоши и така натака. Значи, имаме извонредна база на податоци. Со овој софтвер, со оваа јачина на компјутери, сето тоа може многу брзо да се спореди, да се издвојат тие кои што можеби се сомнителни или проблематични, да се провери што директно, што со дабл чек на целата работа и да се затвори процесот. И на крај терен. И на терен. На крај на краиштата, Јанко, јас гласам во избирачко место кое што има 700 гласачи, од кои што 500 излегуваат на гласање, секогаш 200 не излегуваат на гласање. На избирачкото место, на кутијата, истите 15 луѓе седат 20 години. Комшијата од четврти. Исто, така? Исто, исто. Еве, и кај мене граѓанин нека се за. Единствено овие од МОСТ, кога се претставниците, нив не ги знам. Ама овие се други и од комшиите од четврти спрат. Исти се. Јас живеам во голема зграда. 10 години барем. Комшиите од четврти спрат се претставници на СДС. Комшиите од втори спрат се претставници на ВМРО. Од првата куќа тука луѓето се од СДС, од втората куќа таму, пошто мојата зграда уште две-три помали згради и еден пакет на куќи. Толку сме гласачкото место. И сега на тие 15 луѓе ќе им дојдат 200 нови, кои што не ги знаат со идентитетот тука, ќе им ги донесат од некаде. Да, а на таа улица Свадба адрес. Кога се прави, знаеме која е снаата што дошла у наше маало. Така? Комшииве на пети што го продадоа станот, знаеме кој го продаде станот, знаеме кој дојде у стан. Не може бе на тие луѓе да им се протне еден, а не па Така, така. Но имате поддршка. Се случија неколку промени значајни. Ние како јавност имавме силно чувство дека странците се на нивна страна, на СДСМ, не на ваша, дека ги поддржуваат нивните политики, дека целта е да се сруши владата на ВМРО-ДПМНЕ, и тоа чувство некако почна да бледе некаде веќе во ноември, и во декември се случи гејм ченџер, кој врвот го достигна патувањето на премиерот во Соединетите Држави и средбата со Бајден. Тоа е онака општата перцепција, дека после тоа, како да се дојде јасно и гласно, 24 април, избори се иде, има, мора ова да заврши и така натаму. Но се заборава еден момент, а тоа е Чаушгејт. Колку реално Чаушгејт направи промена на ставот или зацврстување, зацементирување на ставот за изборите, откако излегоа доказите за очигледен, фингерај, еклатантен криминал, фингерај од страна на вашите политички конкуренти? Затоа ти велам, јас треба да знаеш кој ти е собеседник, така? Треба да знаеш со кого си. Дали странците се сега добро информирани за таа афера? Според мој впечаток, резерва, не би говорил никогаш во нивно име, тоа е нивно право, но според мојот впечаток, тие беа фрапирани и изненадени од тој настан. Нити има информации дека такво нешто се случува, нити дека е возможно да се случува. Видете, да најдете фабрика за фалсификување на пасоши. И тоа не само на македонски. Таму се фалсификувале и турски пасоши. А турски пасоши, Јанко, не се користат за влез во Европска Унија. Тие се користат за пат на исток. Најдени 120.000 украдени идентитети. Најдени избирачки списоци, најдени лични карти, фотографии, припреми за лични карти. Најдени 70.000 снимени разговори. 70.000 снимени разговори. Ја морам да се извинам, вчера реков 7.000, 70.000, меѓу кои разговори со кои требале да бидат уценувани исламската верска заедница. Така е. Тоа не само што е криминално, тоа е неморално, бе, не е етички. А што е морално од сето тоа? Ајде да разберам дека во крајноста на политичката борба понекогаш не се бираат средства. Еве, можам да разберам дури уцената која е неморална и неетичка, ама ајде, крајна цел е. Ти себе направил за да бидеш. Не, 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 не можам. Не можам. Прашање на одлука на човек, така? Не, мене ми рекле, и политичарите се ако децата мои треба да преживеат, а ја треба да убијам и да крадам, не, нема да преживеат. Не можам да убијам, не можам да крадам. Лична одлука е. Моја одлука. Значи, ние често знаеме да се зацкриваме, таква е професијата. Не, професијата е таква каква што ја прават луѓето. Така. Значи, сите сме од крв и од месо, сите потекнуваме од некое семејство, од некоја фамилија, носиме некој вредносен модел. Ако јас одлучам да постапувам нешто што е надвор од она што ме учеле мајка ми и татко ми, што сум го гледал од баба ми и од дедо ми, тогаш е мој проблем тоа. Како да ти објаснам? Значи, тој скандал е потежок од сѐ претходно минатата година. Зошто? Заради тоа што соголи цела една политичка групација во која што има политичари, но за жал очигледно и твои колеги, кои што креирале фингерајки за да сменат власт. Не седнале да напишат програма. Не досаѓале кај премиерот 50 пати за да некоја фабрика или пат или улица се направи ваму или таму, туку седеле и планирале како да го зезнат Јанко, како да го уценат Петко, како да му манипулираат, да му наместат трето на Станко. И сега, јас си велам, значи, имаш луѓе кои што се полни со негативна енергија. Значи, не размислуваат што да направат, туку размислуваат што да расипат. И пак ќе ти дадам одговор. Кога си имаш работа со такви луѓе, треба да бидеш внимателен и за себе, но и за нив, затоа што тие не се внимателни ни за сопствените деца. Ако на било каков начин, вие бевте многу јасни и децидни како партија, се одложи, промени датумот, било каков ченџ да се случи, све се ресетира, целиот договор од Пржино и се враќа на состојбата пред Пржино. Мојот став е ваков, Јанко. Договорот од Пржино има 5, 10, 15 работи во себе. Специјално обвинителство, материјали, изборен законик, државна изборна комисија и така натаму. Оставката на Груевски 100 дена пред избори и така натаму. Вклучително и датум. И датум. Ако СДСМ го прекрши договорот, договорот ќе биде прекршен. Не може да биде прекршен само во овој сегмент и да се правиме. Значи, ако се прекрши договорот, договорот е прекршен. Ресет. Тоа е мојот став. Океј? Јасно и гласно. Е тешко. Порано ми беше полесно. Со сите вас политичари кои ќе дојдевте овде, ми беше полесно. Имав рационални прашања и добивав рационални одговори. Знаеш, ја би сакал многу лесно сега да се префрлиме. Зошто Јужен булевар, еве го, 10 години не е направен? Зошто Сончевиот град се одложува? Зошто овие улици и така натаму? Ќе го викнам Коце, ќе го дрочам. Знам зашто треба да го дрочам. Зошто нема велосипедски патеки? Зошто ни го заглавивте Кејот? И се тоа секојдневни, нормални и логични прашања. Ја идам сега, треба да разговарам. Не дека не се случуваат и сега, ама ни го изместија фокусот. Ама како не е изместен фокусот? Господине Димовски, опозициски новинар излегува денеска со јавен статус. Браво за Ван Хојте што не направил идиоти, вакви и такви, и да можам би му прожил, сега парафразирам, орално задоволство кога ќе го видам. Со овие зборови уште повулгарно изразено. И сега, која рационалност ние збориме дека ние треба да бидеме, излегува Тамара Чаушидис и во една друга ситуација она би била херој. Доста е од платеници, овој закон ќе ги тргне платениците. Се извинувам, јас сум платеник, земам плата од медиумов. Вие, господјо, за беспари работите, светица сте, што, монахиња? Вашиот колега излегува и нуди орално задоволство заради навреда врз македонскиот народ, и тоа е во ред, све друго. И ја, сега, нели, и сега како зборам, ај фати ја логиката за да ми одговориш да, така, идеме нерационално, ирационално. Се сведува па на тоа што цело време ти го велам и кога се уклучени камерите и кога се исклучени камерите. Дека треба да знаеш кој е спроти тебе. Немој да станеш таков. Ако мислиш дека не чини, немој да станеш таков. Треба ли да ги Нема голема филозофија, Јанко. Еве, што мислиш ти? Треба ли да ги посочиме јавно и јасно и гласно да види народот со кого си има работа или да го игнорираме? Абе, гледа народот повеќе од што било кој може да замисли, Јанко. Гледа народот, ова не е 92 година. Прво, интернети, медиуми, 20 телевизии има, бе, на македонски јазик. На 15 од нив има редовно вести, на секој од нив различен пристап. Луѓето гледаат, читаат весници, читаат интернет. Знаат луѓето, знаат да не одмерат, не сме од вчера, нити ја, нити ти, нити Трајче, нити Петре, што ги спомнуваме или што не ги спомнуваме во политиката. И сега ние ќе со една реченица или со две реченици ќе ги излажеме луѓето, ќе ги изманипулираме. Ти кажам, во целото твое прашање, кое што беше комплексно, криво ми е, не дека не се тераат работите, се тераат работите. Во меѓувреме во Велес се отвори фабрика, се рестартираше друга, се прават патишта, се прави патот за Штип, за кој што ти мислиш дека бавно се прави, ја мислам дека прв пат после 40 години се копнуе таму и супер се прави. Сега за недела две ќе почне да се прави патот од Градско за Прилеп, наместо низ оние серпентини, низ клисурана, ќе се прави пат со четири ленти од Градско за Прилеп. Практично мене ќе ми биде, малте не да не речам, од Велес за Прилеп ќе ми биде све на четири ленти. До Градско автопат, од Градско експресен пат. Се прави патот за Гевгелија, се прават водоводи, канализација, За Охрид се прави. Но фокусот на дискусијата ни е изместен. Фокусот на интересот на јавноста ни е изместен. И тука си сосем во право. Избори што порано, значи враќање на фокусот на она што ги интересира граѓаните. Ние цело време тука се занимаваме со измислени манипулации, местенки, чауши, вакви, Не, не, такви. Ама слушај, според ова, нели, пукнат филм. Опозициски, така, ако излезе Саше Политико дека орално ќе му пружи задоволство и дека е тоа добро, треба да излезе и со спротивно мислење зошто е лошо. Па и самиот ќе треба. Не, пази, јас се извинувам што ваква вулгарност изнесувам во муабетов. Ама само ова е слика и прилика, овој негов став, он е слика и прилика на овие состојби. Он немаше да постои да не беше ваква ненормална ситуација кои ќе го поддржуваат во неговата ненормалност. Значи, нив им треба такви луѓе, нив им треба такво нешто. Он никогаш не е осуден и он не е единствениот, он ми е најеклатантен пример затоа што ги нападна моите деца и сопруга, ама Види, Јанко, ама ти секогаш имаш, да речеме, одреден број на луѓе што по секоја цена ќе го поддржуваат СДС, одреден број на луѓе кои што по секоја цена ќе го поддржуваат ВМРО. Ама тоа е во ред. Ама тоа не значи дека постапувањето на едните или на другите е исправно. Секогаш помеѓу имаш огромно мнозинство на граѓани кои што расудуваат, гледаат и размислуваат и вагаат. И тие сами ќе одлучат. И знаат како ќе одлучат. И знаеме сите како ќе одлучат граѓаните. Тогаш извини ме мене и јавноста нека ме извини, затоа што јас се чувствувам како практикант во лудница, каде што се сретнувам само со ненормални состојби и сега вие ми велите, Јанко, не се секирај, има народ нормален, малце ми е тешко да го сватам. Има. Нема? Фала Богу. Огромно мнозинство, како да ти кажам. Значи, ние и твојата работа, и мојата работа е со крајни ситуации да се соочуваме. Така. Значи, ја во собрание се соочувам со луѓе кои што постапуваат нерационално. Можеби повеќе отколку ти во новинарство. Дадовте ли некакви инструкции на своите пратеници, соработници во парламентот после овој инцидент што се случи во Да, им кажав дека СДСМ во следните 20 на дена до моментот на распуштање на парламентот ќе прави све што е возможно да повтори тоа што неколку пати го направи досега, да влезе во физичка пресметка, односно да искреира конфликт, да направи проблем, да се збуткаат двајца пратеници, да летне некоја чаша, да летне некој шамар, да има проблем, се предизвика вниманието на така наречената меѓународна заедница и тоа да биде уште една причина дека атмосферата во државата меѓу партиите не е сега добра, за да има одложување на избори. Им кажав дека ако некој пратеник на кој што јас сум координатор им овозможи на СДСМ таква ситуација, тогаш им правиме услуга на нивното дестабилизирачко и конфликтно сценарио. Затоа им кажав, вие имате обврска да бидете 10 пати помирни од тоа што сте, 10 пати постабилни и 10 пати попресметани во своите постапки и да не им дозволите нив да си го исполнат сценариото. Нивното сценарио значи одложување на избори, подложување на конфликти, одложување на проблеми, креирање на уште подлабока криза и нивното сценарио значи пад на индустриско производство, пад на БДП, намалување на број на вработени и така натака и така натака. Тоа нас не ни е целта. Јас не сум влегол во политика за тоа. Гандиевски, ние не сме навикнати на Гандиевски. Не Гандиевски, Јанко, не Гандиевски, како да ти кажам, некогаш пука филм. Не дај Боже да дојдеме во ситуација да пукне филм, сите сме од крв и од месо. Колку и да е човек стабилен, сериозен, некогаш ќе рече, па налет нека иде све, и политика, и партии, Ова не се трпи. Јас сум човек од крв и од месо, нема никогаш да бидам жаба. Утре да не сум во политика, а ако пукне, пукне. Но ние имаме малце поголема обврска од тебе. Заради тоа што ја, моја постапка ќе се одрази на многу луѓе. На многу луѓе. Или постапка на човек во парламент, на било кој човек во парламент или во влада, ќе се одрази на многу луѓе. Моја дефектна одлука утре или во понеделник, да им речем како ќе ви прават тие, така вратете им вие. По некој шамар ќе летне, ете ти криза. Таа одлука на еден човек може па да се одрази со минус 5%. Значи, ако станам сега со ножици ти исечам вратоврската, ќе останеш мирен. Што ќе ми направиш тоа? Така, ама Катица Јанева, специјално јавно обвинителство. Добро. Таа е резултат на преговорите во кои вие учествувавте, дадовте потпис и дадовте согласност за Катица Јанева. Дали сега се каете и што е проблемот сега со специјалното јавно обвинителство? Кривични пријави за наводно за некои од истражителите таму и за некои од тимот на обвинители. Дали и вие го делите она што дел од јавноста го говори, а тоа е дека постои силна врска помеѓу специјалното јавно обвинителство и вашите политички конкуренти и дека се многу синхронизирани во своите ставови и делувања? Вака, ние Најизбалансирано прашање што можам да го поставам. Не, окей. Ќе морам јасно да одговорам, нема бегање. Вака, ние гласавме за закон за тоа специјално јавно обвинителство. Ја гласавме господјата Јанева за да ја обавува таа функција, го изгласавме нејзиниот буџет за да може да работи така како што треба да работи. Сите државни институции, министерства за правда, за финансии, одговорија на барањата позитивно кои што она ги бараше. Нејзината улога е да ја расчисти целата оваа фама која што се крена. И ние немаме никако ништо против она да си одработи својата работа и да ги затвори овие проблеми кои што вештачки беа креирани во минатата година. Но, битно, законите и уставот, како што важат за таксистот што ќе биде казнет за погрешно паркирање од 200 евра, како што важат за тебе, како што важат за мене, важат и за господјата Јанева и за нејзиниот тим. Јас не знам што од тоа што е кажано е точно, што не е точно, но чувствувам дека она има обврска да ја убеди јавноста дека овие тврдења се неточни. Ако навистина се докаже дека обвинители уценувале, притискале, нуделе подкуп, тоа е голем дефект. Очекувате ли дека Непотпишување на записник за предавање на материјали. Токму за тоа. Исто проблем. Знаете зошто? Проблем, многу благо речено. Знаете, сериозен проблем. Ја велам проблем од аспект на постапки и така натака. Но е сериозен проблем од аспект на тоа дека ние На кредибилитет? Нека кредибилитет, нека се грижи она за нејзиниот кредибилитет, така? Туку? Она нека се грижи за нејзиниот кредибилитет, нека се бори за својот, сите поддржува. Не, Јанко. Ти дали знаеш колку снимки се предадени во тоа? Не. Кој гарантира дека тие снимки што се предадени таму ќе останат таму? Имам чесен Тито пионерски збор на лидерот на СДСМ кој рекол дека ги друго зборам јас. Во оваа телевизија, каде што ти имаш твоја емисија, има многу камери, има многу маси, многу столчиња, многу чаши, многу овакви работи, така натаму. Еднаш во годината овој правен субјект прави попис и лепи лепенки. Точно, све се знае што има тука. Се се знае по регистар. Утре ако снема, знаете што ќе снема. И кога снемало и кој може да биде осомничен. Ако нема попис, како ќе знаете што снемало? Никако. За што зборувам јас? И сега ќе речам, јас се надевам дека господјата Јанева ќе се избори самата за својот кредибилитет. Она е нов лик во јавноста, тоа е факт, не ја познававме претходно. Сметате дека има шанса уште да Нормално е да биде напаѓана. Добро. И да биде бранета. Добро. Како и секој друг вршител на јавна функција, односно човек што зима плата од тоа што ти си платил данок. Очекувате ли дека ќе се држи до словото на законот и покрај сите овие работи дека ќе даде добри образложенија? Ете, зошто нема записник? Не знам. Не знам. Не знам. Шпекулираме сега. Да, шпекулираме. Не можам да речам нити да, не можам да речам ниту не. Ако се докажат како точни овие постапки кои што ги имале некои од нејзините луѓе во тимот, тоа е многу сериозен проблем за начинот на кој што функционира таа институција и во тој случај никој нема нити право, нити обврска да верува во таа институција. Непотпишувањето на записник е кршење на закон, е голем ризик и остава сомнеж дека можеби тоа свесно се направило. Дај Боже да не е свесно направено, дај Боже да ни функционира системот како што треба. Ќе имаат секако шанса да го докажат својот кредибилитет и своето постапување. Јас сум сигурен дека и јас, и вие, и сите граѓани, секој чекор кој што го прави тоа обвинителство го следиме и дека ќе знаеме во првата секунда дали нешто е насилено, монтирано, креирано или е постапено по линија на закон. На крај на краиштата, тоа е само еден од органите во државната власт. Си има првостепен суд, си има второстепен, си има третостепен, односно Врховен суд, си има постапки. Значи, ја може ќе имам намера да ти направам штета тебе, монтирано, креирано, наместено, ама на крај има инстанци кои што ќе ценат еднаш, два пати, три пати. Ако некој направи проблем, ако некој направил прекршок на закон, никој не бега од тоа дека треба да се одговара. Но исто така и креирање на некој дека правел проблем е правење на проблем. За избирачките списоци уште еднаш. Вие долго сте во политика и добро ја познавате методологијата, системот и начинот на кој функционираат изборите во Македонија. Добро. И тие избирачки списоци. Ние со две децении и повеќе сме под силна контрола на меѓународната заедница. Така? Така. Што би требало да гарантира на некој начин дека злоупотребите ги нема. Не дека не се случуваат, туку дека се минимални. Какви беа избирачките списоци, за разлика од денес, не зборам, тогаш умреле, се родиле многу луѓе, 2006 година? Тогаш со вакви избирачки списоци, колку се разликуваат тогаш кога СДСМ до 2002, дали до 2000-та, луѓето кога одеа на гласање, ако ги нема на список, ги запишуваа во тефтерче. Дошол на гласање, се сеќаваш? Да. Јас се сеќавам врз основа на лична карта. Да. Одиш со лична карта, те допишуваа со пенкалци или со моливче. Така да, тоа е приказка за мали деца. Ај да искористам каква манипулација се прави. Значи, според мене, не дека нема дефекти во избирачкиот список, како да ти кажам, во математичка формула ќе можеш да имаш проблем, а не па во толкава една маса од податоци. Но дали е во рамки на нормала или не. Се види каков спин, популарно наречено, односно манипулација, се прави со граѓаните. 200 пати во минатите две години излегуваат политичари од опозицијата и викаат како може во држава со 2 милиони да има 1 800 000 гласачи, така? И на прв впечаток тоа е збунка. Си речеш, стварно бе, па зар само 200 000 се под 18 години? Не, валјда не, повеќе се, така? Бар една четвртина би биле под 18 години. Е, сега види, избирачкиот список не се прави врз база на бројот на жители на државата, туку се прави врз база на регистерот на државјани на државата. Што е разлика помеѓу жител и државјанин? Жител е оној кој што живее во Македонија, а државјанин е оној кој што има државјанство и пасош на Македонија. Е сега, Македонија има апроксиматли 2 милиони жители, но има повеќе од 2,4 милиони државјани. Што значи дека најмалку 400 000 луѓе со македонски пасош не се жители на Македонија. А избирачкиот список не се прави врз база на тие што живеат во Македонија, туку врз база на државјаните. Зошто? Заради тоа што нашиот устав вели: секој државјанин на Република Македонија има право да гласа и да биде гласан. Од 2,4 милиони регистар на државјани, 1,7 или 1,8 милиони запишани гласачи. Изгледа логично? Изгледа логично. Овој регистар на државјани го води Министерството за внатрешни работи. Таму има министер од СДСМ, таму има кабинет од СДСМ, таму има началници од СДСМ. Клик, Провери, бе, бато. Провери дали има дупло државјанство, дали има дупли документи, дали има дупли биометриски пасоши и не ја замарај 2 години цела јавност, не ја тормози државата, не ја влечи економијата надолу. Сѐ е лесно проверливо. Е, со вакви манипулации, Јанко, ние се малтретираме, се обидуваме да се објасниме и па, у празно, у празно, тапкаме, тапкаме, тапкаме. Зошто? Заради тоа што едната страна од двете битни страни на оваа сцена нема сила и нема храброст да излезе со економска програма, со даночна програма, со социјална програма, со програма за земјоделие, со програма за инфраструктурна обнова на државата. Е, сега не се занимаваме со тоа, со што треба да се занимаваме, се занимаваме со манипулации, местенки, монтажи, спинувања, наслови по весници, по портали, кој кого го зезнал, кој на кого што му напишал, кој на Фейсбук го зачутил некој друг. Као да тоа е најбитна работа. Као да. Четврти пат вечерва. Иако ми одговори многу јасно и гласно. По четврти пат те прашувам. Ќе има ли избори на 24-ти? Јас гласав за избори на 24-ти и друго не мислам дека би гласал било како. Какви ќе бидат резултатите од изборите? Малце, да не биде. Биде, биде. Ти реков, се договоривме, ќе останеш да збориш, шпекулирај. Не, не, не барам, никој не очекува дека можеш точно да предвидиш. Не можам да шпекулирам. Но сакам. Не можам да шпекулирам. Можеш да шпекулираш. Можам, ако да бидам сакаш. Не, ќе бидам сигурен. Океј. Ќе бидам сигурен. Добро. Прво, резултатот на изборите ќе биде плод на желбата на народот да си ја врати државата во свои раце. Поконкретно твое мислење. Поконкретно, резултатот ќе биде ист во број на пратеници или уште подобар во полза на ВМРО-ДПМНЕ. Од последните избори. Од последните избори во 2014 година. Запиши го ова. Благодарам многу за вечерашното гостување и за опширното интервју. Благодарам и тебе на поканата и на провокативните прашања. Почитувани гледачи, тоа беше сѐ за вечерва. Лека ноќ и пријатно.